Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Ја имав уплав дека ќе ми се случи инфаркт, дека на настапи стробата, оние светла, знаеш, строба што светкаат, ми смета, страв од гужва, а рачунај дека мене работата ми е само таа. Така да. На топло време не можев да идам, осеќав дека не можам да дишам и сите тие работи. Прв пат ми се јави у 2004, 5, па тоа се преброди и после у 2010 ми се деси страшен крах, за после кога со помош на психолог. А што мислиш под страшен крах? Се затвораш у соба, не сакам да излагам, не ми се работи више? Е, вака, 2010 имаше, тоаш уште беше жива мајка ми и ја на настапи, на пример, ми се тресат нозе, ти се стегаат мускули, грчеви на мускули ти се прават. Аман, бе. И некои сериозни работи кои ти се не секојдневни, а идеш на лекар, ти вика дека ти си џам. Значи, од крвни слики, од сите можни испитувања, све. Стрес, знаеш како вика докторите, све ти од стрес. И така е, генерално. Точно. Значи, јас ја викав мајка ми, мајка ми, да, извини. У глава, ја викав, све ти у глава, апсолутно. Тоа ќе го кажам накратко, да не должиме. Ја викав мајка ми, значи, да седи со мене, ја да гледам фудбал, магаре, 30 години, мајка ми седи тука и вака прави. И сега подобро ли ти, ја седи, седи со мене. Остани уште малце. Ја малтретира, загревата жената, али таа е мајка, знаеш, и другари, Све ќе направиме, да. Да сум те викнал и ти ќе седиш со мене, ама после 20 минути ќе ми ја залепиш. Или еднаш, два пати више тоа. Да, после треба да ми креваш. Треба да ми креваш, да. И све е state of mind, таа не е болест, тоа е state of mind. И многу сум правел и Instagram лајвови, и сум дискутирал на оваа тема, и сум бил на некои предавања. И на панели, кај што прво мора да се обратат одма кај психолог или психијатар. Значи, не ќути, него трпи. Не смее тоа да се трпи, пошто се шири многу у тебе и те прави да немаш самодоверба, ја губиш самодоверба. Да не ќеш да излагаш, да не ќеш, ред други има секакви ситуации на анксиозност. Иначе анксиозност е збор кој фактички значи живот во превод и генерално у голем процент ги напаѓа оние луѓе кои се доволно интелигентни и активни, кои сакаат да постигнат нешто у животот. А, ти треба да си некој што е гладен и што трча кон нешто за да ти се случи тоа. Ти ако си флегма од старт, нема ни да бидеш анксиозен. Како? Анксиозност има кај врапчиња, кај зајци, нели, цело време се, тоа е анксиозност, фактички, живот, нонстоп си у beast mode.